Имаше еден во средината на полето на Македонија, десната страна, ништо посериозно, а да видиме сега убаво во средината на 16-тникот. Еве шанса и израмнување 1 спрема 1. Невнимателна игра во одбраната. Велиновски, ќе ја забележиме 45-та минута, израмнување на 1 спрема 1. Невнимание при овој употреблив центаршут, убаво фрлање по корнер односно за израмнување на 1 спрема 1. И еве што е фудбалот, еве уште еднаш оваа ситуација. Реков што е фудбалот, колку малку е потребно, сѐ она што сте го граделе 45 минути да пропадне за практично само еден миг.